Викендов во Основното музичко училиште „Ристо Јуруков“ во Кочани и во Центарот за култура „Тошо Арсов“ во Виница концерти одржа Пијано трио. Тројцата академски музичари, Дијана Мирчевска на виолина, Верица Ајтовска на виола и Иван Трајковски на пијано, изведоа атрактивни дела од Дмитриј Шостаковиќ и Астор Пијацола. Публиката имаше можност да ги слушне пет дела за две виолини и пијано и помалку познатата страна на Шостаковиќ, музиката која што е убава и директна, радосна и тажна, но неизречена од страв и гнев, очигледна во делата на Шостаковиќ. Исто така беше изведено и контрастното Нуево танго од „Обливион“ и „Четирите годишни времиња во Буенос Ајрес“ на Астор Пијацола, кој што се смета за револуционер на традиционалното танго. Пијано трио е формирано во 2018 година и досега има настапувано во повеќе градови во државата. Настапот во Кочани и во Виница беше со цел да се постигне креативна интеракција меѓу музиката, инструментите и публиката, меѓу композиторот, изведувачите и слушателите. Пијано трио ќе има свој настап и во Куманово, а концертите се реализираат со финансиска поддршка од Министерството за култура.